Нема да има предвремени парламентарни избори заедно со локалните. Вицепремиерот Александар Николовски е дециден дека владата е стабилна и турбуленциите во албанскиот коалиционен блок немаат капацитет да го урнат мнозинството. Бројките за нас се многу стабилни. Како што кажав, има интерес за зголемување на мнозинството. Тоа што ние сега не го правиме е затоа што ова ни е доста комотно мнозинство. Но доколку некој сака да излезе од владата, секако дека ние имаме начин да го зголемиме мнозинството, а дури и да излезе некој од владата и да излезат од владата, пак имаме доволно голема бројка да сме комотни и да може да си реализираме проектите. Николовски упати јасна порака дека за ДУИ нема место во актуелната влада и ако некоја партија соработува со нив, тоа е политичко самоубиство. Според него, сите што би соработувале со ДУИ ќе се најдат во опозиција. На ставот на вицепремиерот Николовски реагираа интегративците. Тие оценија дека неговата изјава за политичко самоубиство е шовинистичка и антиевропска. Тие остануваат на барањето за предвремени парламентарни избори. Изјавата на потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ дека соработката на една албанска партија со ДУИ е политичко самоубиство не е ништо друго освен доказ за нивната посебна амбиција за инженеринг на албанската политичка сцена со цел создавање на марионетска албанска структура под целосна контрола и истовремено доказ за нивната омраза и одмазда кон ДУИ и Албанците, мотивирана од длабоки геополитички, антиевропски и шовинистички цели. Коалицијата ВЛЕН обвинува дека ДУИ едно зборува, а друго прави зад завесите. Ахмети во кампањата во мачо стил делеше гураби и кекси, за после кога го виде резултатот да се понуди со четири министерства, без претседател на собрание, за да влезе во влада наместо ВЛЕН. Јавно се заканува со чизми на таванот, а по налог на СДСМ на улиците апсеа невини Албанци, само затоа што се осмелија да ја бранат вистината за модуларната болница. Претседателот на едно од крилата во Алијансата за Албанците Арбен Таравари го чека премиерот да се врати од службено патување за да разговараат на оваа тема. Во однос на изјавата на Николовски потенцираше дека тој сите ги слуша, но имале автономна партија. Штом се врати, ќе се видиме со него и ќе разговараме. Инаку имаме комуникација редовна. Тоа што го кажал господинот Николовски, ја сите ги слушам, меѓутоа ние сме автономна партија, одлучуваме сами. За сега имаме сигурна одлука дека одиме со посебни советнички листи. Јасните владини позиции на тема стабилноста на владата и неперспективноста на шпекулациите околу повторно уигрување со ДУИ ги фрлаат во вода сомнежите дека целата слика околу политичкиот блок на албанската заедница нема да го трасира патот за враќање на Ахмети.